Македонската ракометна репрезентација ги продолжи подготовките за светското првенство. Во рамки на подготовките, нашите ракометери одиграа и пријателски меч против ракометниот клуб Нови Београд, кој го добија со 85-44 во меч со три пати по 30 минути. Македонскиот репрезентативец Филип Кузмановски вели дека расположението во репрезентацијата и мотивацијата пред светското првенство се на највисоко ниво. Расположението и мотивацијата се на највисоко ниво. Пред нас е уште едно големо првенство. Сите знаеме колку беше тешко да дојдеме до него и колку сите напорно работиме за да бидеме дел од овој колектив. Од прв ден почнавме со анализа на нашите противници. Ќе се соочиме со квалитетни репрезентации. Мораме да бидеме добро подготвени и физички и тактички. Ќе имаме доволно време за да се спремиме до стартот на првенството. Во следниот период ќе одиграме и контролен натпревар на кој ќе можеме да го пробаме сето она што го подготвуваме за нашата група. Македонија е во групата Д, заедно со репрезентациите на Унгарија, Холандија и Гвинеја. Натпреварите ќе се играат во Вараждин, Хрватска.